Почитувани медиуми, почитувана јавност. Уште еднаш апелираме до владата да се откаже од намерата за покачување на даноците, бидејќи оваа одлука може да предизвика сериозни последици како за економијата во државата, така и за вработеноста и стандардот на граѓаните. Почитувани, ние граѓаните, како и експертите, со право стравуваме дека покачувањето на даноците може да предизвика негативни последици кои ќе доведат до осиромашување на народот, а со тоа и до зголемено незадоволство. Зголемените даноци значат сериозни загрозувања на илјадници, пред се помали фирми и претпријатија во Република Македонија, кои ќе се доведат до работ на егзистенцијата. Ваквата ситуација може да предизвика евентуално даночна евазија, што ќе се одрази на ликвидноста на буџетот, од која зависат изградбата и реконструкција на училишта, болници, градинки, патишта, водоводи и канализации. Од друга страна, сопствениците на фирмите, со цел да го задржат профитот, може да се одлучат на потек намалување на плати или отпуштање на работниците, што ќе предизвика намалување на стандардот на семејствата во Македонија и нивно доведување до работ на егзистенцијата. Најавата на владата за ваков чекор доаѓаат без реална основа, анализа и проценка, а најмалку од се има издржана дебата во која сите субјекти, експерти, работодавачи, синдикати, но пред се ние граѓаните, ќе може да го кажеме своето мислење за ваква сериозна тема. Штетите од неоправданото и неиздржаното зголемување на даноците се повеќекратни и затоа ние стравуваме дека најлошо ќе се одразат на грбот на обичниот човек кој вредно работи за да обезбеди иднина за себе и за своите деца. Сиромаштијата и невработеноста ќе станат секојдневие доколку зголемувањето на даноците се реализира. Ви благодарам.